Congratulations, everybody. Имав можност да присуствувам на свеченото отворање на фабриката Гентерм, фабрика на која што јас и мојот тим во владата многу работевме за да ја донесеме во Прилеп, да ги убедиме да го одберат, прво да одберат Македонија како место каде што ќе направат својата инвестиција, потоа и да го одберат Прилеп. Место каде што ќе се вработат 2000 луѓе, веќе се 450 вработени, до крајот на годинава ќе бидат вработени 700. Инвестицијата е 26 милиони евра. Завршена е првата фаза, тоа е објект каде што ќе се работат 1000 луѓе. За кратко време, за неколку месеци, негде наредната година, се надевам да почне и втората фаза, вториот објект каде што исто така ќе се работат уште 1000 луѓе, така што нивниот план е вкупно 2000 директни вработувања, плюс оние кои што ќе бидат индиректни вработувања, кои што ги има секоја фабрика која што се гради и се отвара. Се работи за производство на делови за автомобилската индустрија, американска компанија, многу позната во светот, голема, мултинационална, има своји фабрики на секаде во светот. Нивните собственици кажуваат дека сега скоро отвораат фабрика и во Виетнам, така што тоа е компанија, корпорација која што во многу држави има своји фабрики. Добро е што одбра Македонија да биде на една од нивните бизнес дестинации и на некој начин се создава еден нов тип на работна сила во делот на автомобилската индустрија, што е добро за идни такви инвестиции во автомобилската индустрија, бидејќи обично потенцијалните нови инвеститори гледаат дали во тој град веќе има некоја работна сила која што има стекнато одредени признаања во тој дел. Тука во Прилеп очекувам некаде септември и октомври да заврши и градбата на Акомпаст. Тоа се дополнителни 150 директни вработувања и на некој начин тоа ќе допринесе за дополнително намалување на невработеноста во општината Прилеп. Морам да спомнам дека во оваа општина имаме значително намалување на невработеноста. Во последните десетина години имаме нови 10.000 работни места отворени. Значи во општина Прилеп за последните десетина години се отворени нови 10.000 работни места и невработеноста е намалена некаде од приближно околу 24.000 невработени на околу 14.000 невработени, што е се уште висока невработеност, што значи се уште мораме да останеме многу посветени на привлекувањето на нови инвеститори, како домашни, така и странски, но видлив е напредокот. Видливо е намалувањето на невработеноста во општината Прилеп, што радува и охрабрува и дава надеж и за оние кои што во моментот немаат работа дека во иднина ќе добијат, односно ќе се привлечат и нови инвестиции кои што ќе отворат нови работни места. Инаку кога зборуваме за работните места, денеска беше исто така споменати два нови момента поврзани со нови вработувања. Едното е дека наскоро во наредните недели или месеци се очекува да се вработат нови 150 луѓе во Македонија пат, затоа што се многу потребни, затоа што Македонија пат има многу работа и зголемен буџет и потребни им се различни видови на работници. А потребно исто така и нови вработувања во здравството, пред се на медицински персонал, доктори, медицински сестри, физиотерапевти и друг медицински персонал. И тука ќе има нови 350 вработувања, чии што огласи ќе излезат во наредните недела до две. Така што тоа се вкупно нови околу 500 работни места за нешто што е потребно, за нешто што е неокрудно и за пациентите во делот на здравството, но и за одржувањето и градењето или реконструкцијата на патиштата во делот на реконструкција и одржување на патишта. Гентерм имаше едно од најбрзите и најефикасните процеси на носење на одлука, а сега веќе прераснува во една од најбрзо растечките компании по земјата.
Веќе имаат над 450 вработени, а планот на компанијата е да достигне до 2000 лица. Произведуваат и ќе произведуваат компоненти за најпознатите брендови на автомобили од рангот на Мерцедес, БМВ, Ферари, Ауди, Фијат, Форд и слично. И се работи, како што кажа господата, за инвестиција од околу 25 милиони евра. Фабриката моментално е од големина некаде околу 10.000 квадратни метри и веќе инсталираат најмодерна, најсовремена технологија за производство која што ќе допринесе за развивање на нови вештини за работа и ќе донесе ноу-хау во земјата. Дозволете да изразам голема благодарност до господинот Никола Груевски, чија што визија е двигател за целиот концепт и стратегија за привлекување на странски инвестиции во Македонија. Парцелата која е искористена во оваа технолошко-индустријска развојна зона од 38.000 квадратни метри ќе дозволи да компанијата го прошири својот производствен погон до 22.000 квадратни метри, што значи дека постојат потенцијали не само за проширување според она што е првобитно планирано, но и дополнителен простор, она што биле крави на почетокот, сега ќе има сигурно можност да имаме голем број на дополнителни инвестиции. Она што е важно е дека реализацијата на ова инвестиција е уште еден доказ дека компаниите се позиционираат и во зоните надвор од Скопје, во зависност од нивните бизнис планови, но и во зависност од потребата на квалификувана работна сила. Оваа стратегија на планирање, развој и инфраструктурна изградба на слободните зони низ цела држава придонесува кон рамномерен економски и регионален развој. Паралелно со изградбата на фабриката се привршува и инфраструктурата на оваа зона. По зоните Скопје 1, Скопје 2, Штип и Кичево, ова ќе биде петта функционална ТИР зона во Македонија. Во првата фаза се веќе вложени околу 2 милиони евра, а во наредната фаза за изградба на сообраќајното поврзување со патот Битола-Прилеп, со водоснабдувањето и изградување на останатата инфраструктура ќе бидат инвестирани уште 4 милиони евра. Зоната има површина од 68 хектари, која се чекуваат 23 градежни парцели, организирани во 3 блока. И тука ќе може да се сместат и дополнителни глобални светски компании, кои освен креирање на работните места, ќе овозможат развој и примена на нови технологии, ќе придонесат кон зголемување на конкурентноста на локалната економија и соработка со домашни компании и нормално подобрување на трговската размена на државата и забрзување на економскиот раст. Прва фабрика која започнува со својата работа во технолошко-индустријската зона Прилеп. Преговорите помеѓу владата и менеджментот на компанијата за реализација на оваа инвестиција започнаа во средината на 2014 година, како што кажа претходните говорници, беше вложено многу труд и време за денес да присуствуваме на отварянето на оваа фабрика, во која до сега се вложени околу 20 милиони евра, ќе бидат вложени дополнителни 4 до 5 милиони евра и во која како резултат на оваа инвестиција вработување ќе најдат над 2000 лица од Прилеп и од околината. Со отварянето на оваа компанија, со оваа инвестиција, дополнително ќе придонесеме за намалување на неработеността во Прилеп, каде што со спроведување на сите комплементарни економски политики од страна на владата во изминатите 10 години, успеавме да намалиме неработеноста за над 40%. Извозот од Република Македонија, особено од технолошко-индустријските развојни зони, ќе продолжи да бележи пораст, а дополнителен бенефит е и забрзаниот трансфер на знаења и примена на нови технологии кои се користат во оваа компанија. Чувани пријател, новата фабрика на Гентер е исто така и доказ за одличните бизнис релации кои се воспоставили помеѓу Република Македонија и Соединетите Американски држави. Вкупно 9 од 23 фабрики кои работат или се во фаза на изградба во технолошко-индустријските развојни зони имаат американски капитал. Вкупното портфолио на нивните инвестиции изнесува над 150 милиони евра, а вкупниот број на вработувања по комплетирање на
целокупниот инвестициски циклус, тоа би било прилика за година две од сега, ќе достигне над 10.000 лица. Присуството на Гентер и на Акнибласт, германски инвестиција кои исто така се реализира во Тирс Прилеп, се добар показател за успешноста на економските политики и на политиките за привлекување на странски инвестиции од владата. И се развива дополнителен импулс за други реномирани странски компании своите инвестициски проекти да ги реализира во оваа индустријска зона. Република Македонија, како земја, од економски аспект добива многу и со самата одлука на компаниите да инвестираат во земјата, а се разбира многу повеќе и со отпочнување со работа. И ефектите од овие компании врз економијата и врз животот на луѓето ќе бидат уште повидливи како што одминува времето и како самите тие се развиваат се повеќе и повеќе. Верувам и убеден сум дека економските политики се поставени на стабилни основи, зашто доказ е континуираниот раст на бруто домашниот производ, зголемувањето на извозот, како и достигнувањето на рекордно ниската стапка на неработеност од 24,5%, што представува намалување за над 13% поени од рекордно високите 38% пред 10 година. Особена чест и задоволство ми представува фактот што денес сме тука да посакаме среќен почеток на уште една нова фабрика во Македонија, а тоа е новата фабрика на светскиот гигант Гентер. Инвестицијата на Гентер се проценува на околу 25 милиони евра, а новата фабрика ќе произведува делови за потребите на автомобилската индустрија на европскиот пазар. Она што е особено важно за нас како влада, но и за целиот овој регион, е што Гентер веќе започна со вработување на кадри и досега во оваа компанија се вработени над 400 луѓе. Во наредните неколку години се очекува бројот на вработени да се искачи на 2000 лица, што е од големо значење за Република Македонија, а посебно за жителите на Прилеп и околните градови. Технолошко-индустријски развојните зони се од исклучително значење за македонската економија и навистина ми е драго што продолжува низата на нови фабрики во овие зони. Оваа е прва фабрика во зоната во Прилеп, со што уверен сум дека со нејзиното отворање почнува една нова позитивна ера во која оваа зона ќе биде дом на многу идни фабрики и место каде своето вработување ќе го најдат многу луѓе од овој дел на Македонија. Таквите очекувања се подкрепени и со изградбата на втората фабрика на германската компанија Акнибласт, која ќе биде нов сосед на Гентер и која се очекува исто така да започне со работа во наредниот период. Преговори има и со други компании, така што верувам дека ова е само убав почеток на една позитивна приказна за оваа зона.